Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ќе гледате. Тече повикот за субвенционирање на дело туристичката такса, повторена јавна анкета и јавна презентација за деталниот урбанистички план за делот урбаната заедница 2, делот блок 2,4, опфат 1, општина Охрид. Општина Охрид ќе го реновира просторот за пешаци и велосипедисти на најважната сообраќајница во градот, булеварот Туристичка. Охридските локални предпријатија се подготвени да действуваат во зимски услови доколку се остварат најавите на синоптичарите за обилни врнежи од дожд. Унитарноста на Македонија не штети никому, вели лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во третиот дел од интервјуто за интернет порталот Република. Чешкиот режисер и сценарист Јржи Свобода е годинешниот добитник на светската награда за хуманизам, која ја доделува Охридската академија на хуманизмот. Во дневников избор на вести од светот и спортот, започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Во тек е јавниот повик за субвенционирање на делот туристичката такса. Општина Охрид го потпиша договорот за реконструкција на тротуарите на булеварот Туристичка. Бурата Аксел предизвика хаос на баварските патишта. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Во тек е јавниот повик за поднесување барања за добивање субвенционирање на делот уплатената такса за привремен престој на домашни и странски туристи во нивните сместувачки капацитети. Во согласно со годишната програма на секторот за туризам и локален економски развој, предвидено е субвенционирање на дел од уплатената такса за привремен престој на домашните и странските туристи, за физичките лица вршители на угостителска дејност од мал обем во Општина Охрид. Веќе трета година поред, Општина Охрид преку секторот за туризам и локален економски развој ја извршува оваа активност, која што од искуството во изминатите години видовме дека дава резултат како во однос на наплатата на туристичката такса, посебно кај приватните станиздавачи, што всушност беше и целта на оваа активност, така и кон доведувањето во поголем процент на наплата кај приватните станоиздавачи. Целта на оваа активност е поттикнување на физичките лица запишани во регистарот на физички лица вршители на угостителска дејност од мал обем во Општина Охрид, уредно да ја водат евиденцијата за престојот на гостите во својот сместувачки објект, со што ќе се стимулира редовната наплата на таксата за привремен престој и ќе се избегне незиното прикривање. Овие повици ги објавуваме на секој 6 месеци, односно на секое полугодие, така да сите станоиздавачи кои што уредно имаат плаќано туристичка такса можат да ги поднесат своите апликации во секторот за туризам и локален економски развој, при што комисијата која што понатаму ги разгледува и ги одобрува, се врши понатаму исплата на 50% од уплатената туристичка такса. Оваа мерка, како што вели Апостолов, дава резултат, зашто минатата година имало исплата од 600.000 денари на име на туристичка такса, што е повеќе за разлика од 2015-та година. Во изминатите две години, колку што се спроведува оваа мерка, се исплатени околу 1 милион денари на име повраток на 50% на туристичката такса. Јавниот повик за поднесување барања за добивање субвенции по овој основ ќе биде отворен до крајот на месецов. Во Општина Охрид денеска се одржа повторена јавна анкета и јавна презентација за деталниот урбанистички план за делот урбаната заедница 2, делот блок 2,4, опфат 1, Општина Охрид.
Во големата сала на Општина Охрид денеска се одржа повторена јавна анкета и јавна презентација за деталниот урбанистички план за дел од урбана Зенница 2, дел од блок 2.4, опфат 1, Општина Охрид. На расправата жителите од ова урбана Зенница изнесоа неколку забелешки во врска со планот. Не само јас, него и поголем број на граѓани кои се на овој урбанистички блок, има доста забелешки, меѓутоа најголемата забелешка баш на сите. И како заклучок на се ова што го кажа, стои дека не се применува законските нормативи за носење на деталните урбанистички планови, односно не се задржуваат и старите права кои ги стекнале граѓаните. Секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески по завршувањето на расправата истакна дека ваквите јавни анкети се добри бидејќи можат да ги сослушаат барањата на граѓаните и да им се излезе во пресред. Спасески појасни дека тие како локална самоуправа се трудат да ги испочитуваат барањата на граѓаните, меѓутоа патот за добивање на согласност од Министерството за транспорт и врски е законски предвиден и за да дојде до добивање на определена согласност од страна на министерството, потребно е планот да добие согласност со соодветни надлежни институции. Во овој план со кој што излеговме на претходната јавна анкета, ги помина сите инстанции, меѓутоа во Министерството за образование не доби согласност, следствено на тоа беше вратен со неиздавање на согласност со страна на Министерството за транспорт и врски. Во новиот план, кој што е на јавна анкета, вградени се сите забелешки на ова ресорно министерство, така што се надеваме дека ќе нема пречки овој план понатаму да продолжи и брзо да ја добие согласноста па да оди на совет. Сите жители од ова урбана Зенница кои што не беа присутни на денешната јавна расправа, а сметаат дека треба да дадат некоја забелешка, имаат можност да поднесат анкетни листови до 10 јануари, кога и истекува рокот. Тоа според секретарот е единствениот законски пат по кој што таа забелешка по одобрување на стручна комисија може да биде вградена во планот. Инаку со овој план се предвидува изградба на станбен комплекс за семејно домување и неколку пати е ставен на јавна анкета. Општина Охрид ќе го реновира просторот за пешаци и велосипедисти на најважната сообраќајница во градот, булеварот Туристичка. Кон крајот на декември, локалните власти го подпишале договорот за реконструкција на тротоарите на овој булевар тежок над 10,6 милиони денари. Проектот за уредување на оваа сообраќајница треба да му даде посреден и поубав лик на градот. Булеварот Туристичка ќе добие нови тротоари. Општина Охрид ќе го реновира просторот за пешаци и велосипедисти на најважната сообраќајница во градот. Локалните власти кон крајот на декември го подпишале договорот за реконструкција на тротоарите на овој булевар тежок над 10,6 милиони денари. Градежните работи ќе ги изведува фирмата Илинден од Струга во период од 12 месеци. Зафатот следуваат како во ноември 2014 година беше распишан конкурс за изработка на архитектонско решение за булеварот Туристичка. И градоначалникот Никола Бакрачевски во ноември на средбите со жителите на неколку урбани заедници потврди дека иако булеварот Туристичка е регионален пат и е во надлежност на Република Македонија, сепак како главна сообраќајна артерија на градот е приоритет и за општината. Бакрачевски тогаш изјави дека реконструкцијата ќе се одвива етапно во неколку фази. Наредна година, на почетокот, имам искрено со вас, ќе толку се стресовка, значи не може да е најдобро е да се приуштиме стреса да ја направиме цела туристичка сопротари, или да нема толку пари. Ке се работи првиот дел, од влезот на Охрид, од Кеструја, до Стифнало. Ке се работи тој дел, ке се работи тротоарите, бидејќи во тој дел сметаме дека се најмногу штети. Проектот е веќе во завршна фаза и на почеток на другата година ние имаме намера, па може би и на крајот на оваа година, кога се реализира на буџетот, да објавиме тендер за реконструкција на тротоарите. И тоа после тоа, значи јас се надевам дека во наредната година ќе имаме можност. Се надевам дека после тоа доаѓа на ред. Значи, од Перзиската, Билјани Низори, па се до Минимаркет, од едната страна. Едната страна е добра, другата страна е лоша. Она од кешто го градите е музичкото училище страната. Општинските власти лани го поништија огласот за подготовка на решение за партерно уредување и сообраќајно решение за целиот булевар, но истовремено во изминатиот период се продолжи со изградбата на кружни текови на неговите најважни крстосници. Проектот за уредување на оваа сообраќајница треба да му даде посреден и поубав лик на градот, поаѓајќи од фактот дека туристичка се протега по целата должина на Охрид.
Охридските локални предпријатија се подготвени да дејствуваат во зимски услови, доколку се остварат најавите на синоптичарите за обилни врнежи од дошти снег. Во Охридски комуналец имаат доволно посипен материјал за локалните патишта и улици, но и работна сила и механизација која може да одговори на временските прилики. Јавното предпријатие Охридски комуналец е подготвено да дејствува во услови на снежни врнежи и ниски температури какви што се најавуваат за деновиве. Секоја година, негде во ноември, ние си набавуваме сол, ризла, се она што ни е потребно за одржувањето на територијата во услови на снежни врнежи, ниски температури. Ова година набавивме негде 25 тони сол и 50 метри кубни ризла. Значи, уште од ноември бевме подготвени и најавивме и на нашата веб страна дека подготвени сме, веќе растуривме на дел од улиците во Врејки, припремен материјал за да можеме во секое време, ако се јави голо мразница на одредени делови кај што се осонци, ние на улицата растураме сол и песок. Наготов се и работната сила и механизацијата на предпријатието, доколку и територијата на Охрид биде зафатена од обилни снежни врнежи. Во централното градско подрачје, каде што се поставени новогодишни реквизити и звездено небо, доколку заврне снегот ке се расчистува рачно, вели директорката на Охридски комуналец Елена Скрческа. Денес имат најава дека ќе имат поголема количина на снег. Организирани сме со сите вработени и одма штом почнат врнежите од снег, на терен ќе бидиме сите со лопати и други средства. Јавната хигиена има дел од центарот, имаат посебни направи за да може да го турка снегот, со оглед да тамо имаме, знаете, украсено небо, не можеме возило да пуштаме, свете треба тоа рачно да го спроведиме. Додека на другиот дел имаме возила кои што се адаптирани, да речам, за вакви услови. Дали напред има нож, дали позади има соларка и така натака. Директорката на јавното предпријатие Охридски комуналец информира дека улиците ќе се третираат согласно програмата за работа, односно по приоритети. Таа апелира до граѓаните доколку заврне снег да помогнат на предпријатието со чистење на патеката пред нивните домови. Да дејствуваат во зимски услови се подготвени и општината и останатите јавни предпријатија, информира секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески. Секако дека будно ја следиме временската прогноза и будно ги следиме најавите, а следствено на тоа и насоките од страна на кризните штабови, стручните служби на Општина Охрид, најавните предпријатија апсолутно се подготвени и мобилизирани за најавените временски неприлики и секако доколку дојде до остварување на тие прогнози, градот Охрид е подготвен со соодветно обезбедени возила, работна сила, потребни средства за спречување на мрзнење на тротоарите и улиците, така што верувам дека брзо ќе дејствуваме и подготвено ќе го пречекаме најавеното невреме секако доколку се случи. Под влијание на силно изразен медитерански циклон, но и продорна поларна воздушна маса од север, денеска во Македонија има поинтензивни врнежи од дошт и снег. Попладне во снежната граница ќе се спушта и врнежите од дошт во јужните, југозападните и југоисточните предели од државава ќе преминуваат во врнежи од снег. Поинтензивни врнежи од снег според метеоролозите се очекуваат во текот на ноќта. Унитарноста на Македонија не штети никому, вели лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во третиот дел од интервјуто за интернет порталот Република. Груевски во овој дел зборува и за двојазичноста, кантонизацијата и промената на уставот од една дистанца по завршување на изборите, затоа зошто има разлики во сваќањето на патриотизмот, како и манипулациите на Сорос со овој термин на глобално ниво и паралелите на тие околности со домашната политичка сцена. На последните избори СДСМ отиде со понуда кон албанците која нема да им го подобри животот, но звучи примамливо на прв поглед, особено кога некој друг вели не. Албанците во Македонија се околу 25%, македонците околу 65%. 25 и 65 не е ни исто ни приближно, вели лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во третиот дел од интервјуто за интернет порталот Република.
За да имате двојазичност на целата територија, потребно е процентите да се изедначени или приближни, што не е случај. Второ, потребно е населението да е измешано низ целата земја и низ сите поголеми градови и села, што исто така не е случај во Македонија. Што користки има албанец ако во Делчево, Гевгелија, Струмица или во Кавадарци има двојазичност? Таму каде што им е потребна и корисна двојазичноста, таму ја имаат. И така треба. Тоа е правилен концепт. Ако во тој концепт нешто не достига, тоа може да се дебатира или подобри. Но со закон да ја тераш повеќе од пола земја да учи албански јазик, кој нема допирна точка со македонскиот, е нелогично барање. Истакнува Груевски. Зад идејата за двојазичност на целата територија се криеше планот за кантонизација, што не беше препознатлив само преку настапите на заја во Швајцарија, туку и во програмата на СДСМ, користејќи вокабулар кој е прикривачки, но суштината иста, напоменува Груевски и додава дека во концептот за кантонизација најмногу го плаши растурањето на државата. На прашањето зошто не се растури Швајцарија или Белгија во кои имаат кантонален систем, Груевски со одговор дека тоа е така затоа што ние живееме во турбулентен регион со многу радикални структури и многу конфликти во историјата. Со дел од соседи кои, како и низ историјата, се уште на Македонија или на дел од неа гледат како можен плен во иннина. Кантонот е држава во држава, кој има право на самоопределување до одцепување. А ова е Балкан. Ние немаме по 60.000 евра БДП по глава на жител, па тоа да ни е кохезивен фактор. Погледнете ја Босна и таа е кантонска земја. Нека падне Белгија или Швајцарија на 5-6.000 евра БДП по глава на жител, па ќе видите што ќе се случи со кантоните. Значи, мојот став и ставот на ВМРО не е против албанците, туку во правец на зачувување на целовитоста и унитарноста на државата. И секој албанец што сака да живее во оваа земја, а не во друга, треба да знае дека ние сме на негова страна, а не против него. Вели Груевски. На крајот од интервјуто, лидерот на ВМРО ДПМН е зборува и за промената на уставот од една дистанца по завршувањето на изборите, за тоа зошто има разлики во сваќањето на патриотизмот, како и манипулациите на Сорос со овој термин на глобално ниво и паралелите на тие околности со домашната политичка сцена. Летниот камп за деца од македонски заедници во соседните држави од оваа година надополнети со зимски камп. На првиот зимски камп, кој од 3 до 8 јануари се одржува во Крушево, учествуваат околу 20 деца и нивни придружници. Од Министерството за надворешни работи, кои се носители на овој проект, насловен како ја сакам Македонија, велат дека се надеваат дека ова ќе прерасне во традиција. Зимски камп во Крушево за деца од македонски заедници во соседните држави. По 5 летни кампови во Охрид во рамки на проектот Ја сакам Македонија на Министерството за надворешни работи. Оваа година за прв пат од 3 до 8 јануари се реализира и зимски камп. Мислам дека најголемата додадена вредност е што секоја година меѓу 50-тина и 100-тина дечиња од различни земји, од различни места, седат и поминуваат една седмица или десетина дена во Република Македонија. Самото тоа што ќе можат да посетат места како Крушево или Охрид, да се запознаат со други дечиња, ствара трајни врски и остава траен спомен кај нив за поврзаноста која имаат и културата која споделуваат со дечиња со македонско потекло од други региони. Ова е еден долгорочен капитал и на тој начин најсилно се афирмира македонскиот идентитет и македонската култура и надвор од Република Македонија. Со цел поврзување и доближување на младите македонци од Соединетите Американски држави, Австралија и Европа, проектот исто така овозможува и стажирање на ученици од универзитетско образование и млади вработени лица во македонските институции. Министерството за надворешни работи во следниот период воведе и уште една програма за можност за повозрасни полнолетни студенти генерално или вработени млади лица кои се со македонско потекло да можат да стажираат во македонски институции. А дополнително нова, на почетокот нова година имаме и повик за проекти за македонските заедници од диаспората и од соседството. Целото ова, сите овие аранжмани одат на линија на дополнителна афирмација на македонскиот идентитет, јазик и поврзување на македонските заедници со Република Македонија.
Во рамки на проектот, вклучувајќи го и годинашниот зимски камп Речиси, 300 деца од повеќе држави имале можност да го учат и усовршуваат македонскиот јазик и да се запознаат со македонската култура и историските вредности на земјата, со што создаваат долгорочни врски со матичната земја и повторно доаѓаат во Македонија. Од Министерството за надворешни работи велат дека ќе ги продолжат овие проекти, за кои се надеваат дека ќе прераснат во долгогодишна традиција. Чешкиот режисер и сценарист Јиржи Свобода е годинешниот добитник на Светската награда за хуманизам, која ја доделува Охридската академија на хуманизмот. Наградата на Свобода ќе му биде врачена на свечена прослава во куќата на Уранија во Охрид на 18 јануари. Интернационалното жири на Охридската академија на хуманизмот едногласно одлучи Светската награда за хуманизам за 2017 година да му ја додели на режисерот и сценарист Јиржи Свобода, едно од најголемите имиња на чешката и светската кинематографија. Неговиот исклучителен животен и творечки опус, чија што уметничка круна беше остварена минатата година со филмското ремек дело посветено на Јан Хус, го вброи меѓу големите имиња на светската хуманистичка мисла, кои изминативе години ја збогатија духовната меморија на Охрид, градот на вечно живите македонски просветители Свети Климент и Свети Наум, ученици на апостолите на всесловенската култура, Свети Кирил и Методи, заштитници на Европа, информира Охридската академија на хуманизмот. Светската награда на хуманизмот на Свобода ќе му биде врачена на свечена прослава во куќата на Уранија на Македонската академија на науките и уметностите во Охрид на 18 јануари. Најавени се обраќања на Јордан Плевнеш, председател на Охридската академија на хуманизмот, Мирослав Рамеш, амбасадор на Република Чешка во Македонија и на градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски. Од 2007 година, кога беше востановена Светската награда за хуманизам, досега им е доделена на Дайсаку Икеда, Јапонија, Мануел де Оливеира, Португалија, Александар Солженицин, Русија, Рави Шанкар, Индија, Питер Брук, Велика Британија, Херта Милер, Германија, Джон Ралстон, Сол, Канада, Светлин Русев, Бугарија, Вида Огњанович, Србија, Дарко Гашпарович, Хрватска. Победнички старт имаше младата ракометна репрезентација на Македонија на Скопскиот квалификацијски турнир за светското првенство оваа година. Совладана е Полска со 30-22 во меч во кој во ниту еден момент не беше доведен во прашање победникот на мечот. Денеска во 17 часот и 45 минути нашите надежи ќе се сретнат со Португалија. Ракометната федерација на Македонија доби финансиска помош од Агенцијата за млади и спорт во висина од 6.600.000 денари. Овие средства Агенцијата за млади и спорт ги распределува според измените во Законот за спорт, според кој спортските обложувалници и автомат клубовите се обврзани да исплаќаат дел од својата добивка. Денеска во просториите на Агенцијата за млади и спорт беше одржана пресконференција на која беа присутни директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески и првиот човек на ракометната федерација на Македонија Живко Мукоетов. Спасески соопшти дека Агенцијата за млади и спорт ги распределува првите средства по основ на новиот закон за спорт, односно по последните измени на законот за игри на среќа со кој обложувалниците и автомат клубовите се обврзуваат на државата да исплаќаат процент од својата добивка. Први кои ќе видат корист од оваа мерка се ракометарите или поточно ракометната федерација на Македонија. Имено, настапот на македонската сениорска репрезентација на светското првенство во Франција ќе биде покриен со 6 милиони денари, а пак за турнирот на младите ракометари до 21 година кој се одржува во Скопје се доделени 600.000 денари. Првиот човек на Агенцијата за млади и спорт уште еднаш потенцираше дека од 1 јануар важат и измените во законот според кои компаниите кои ќе спонзорираат спортски клуб, федерација или младински олимписки комитет ќе добијат даночни олеснувања.
Во дневникот на УДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следавте првото издание на Дневникот. Екипата на телевизија ОДВА ви посакува пријатно попладне.